Дали наведе председателката на Кумановскиот суд Снежана Манев незаконски и било одобрено, повторпат да полага, психолошки и тест за интегритет. Според министерот за правда Кренар Лога, судија што не ги положил овие тестови, не може повторно да ги полага, бидејќи тоа е спротивно на законските одредби. Бара од судскиот совет да постапи согласно надлежностите во врска со мислењето, дадено од Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања Скопје, кој препорачал судијката повторно да ги полага истите тестови 10 дена по првото тестирање, односно на 14 јули. Укажуваме дека со ваквото постапување се создава нова незаконита пракса за лице што веќе еднаш него положила тесто да добие можност повторно да го полага истиот. Веде председателката на Основниот суд во Куманово Снежана Манев пак во телефонски разговор за Канал 5 ги демантира тврдењата на Лога, но не одговори конкретно дали има валиден и успешно положен психолошки тест за интегритет. Одговор на писмото се уште нема од судскиот совет, но членовите на денешната седница го прозваа Лога, зошто никогаш не присуствува на седниците, ниту пак ги оправдува своите отсутства. Од овој состав уредно повикани се 20 члена, но дали треба да констатираме дека неоправдано се одсутствува? Зошто го велам? Министерот за правда и председателот на Врховниот суд се членови на судскиот совет по функција. Јас во овој изминат период не гледам нивно присуство и нивно работење и давање допринос во работа на судскиот совет и сметам и предлог. Секоја седница да се констатира нивното отсуство. На прозивките од судскиот совет експресно реагираше Лога, кој вели дека присуството на министерот за правда на седници без право на глас не влијае на носењето одлуки и законското работење на советот. Со оглед на тоа што во последниот период се случија низа нерегуларности во работењето на ова тело, каде во голема мера се наруши кредибилитетот на неговите членови, а довербата на јавноста се сведе на најниско ниво, како и посетата на оценската мисија на ЕУ која ја скенираше состојбата во судскиот совет по низата скандали и превирања, одлучив да не присуствувам на седницата исто како што тоа го правеа моите предходници. Инаку случувањата и привирањата во судскиот совет веќе подолго време се мета на критики и загриженост не само од домашни, туку и од меѓународни институции.